Билал Касами, претседателот на БЕСА, во гостување на емисија на телевизијата 24 Вести, синоќ изрази сомнеж во работата на Специјалното јавно обвинителство. Тој својот сомнеж во работата на СЈО ја темели на потврдата која оваа институција ја даде на министрите од ДУИ, конкретно за вицепремиерот Бујар Османи. Ја баравте денеска на пресконференција, ама ве молам да одиме тема по тема. Сепак, Прибе и забелешките на Прибе се меѓу првите точки во декларацијата за владеење на правото. Прибе е во Скопје, вицепремиерот за евроинтеграција вчера се сретна со нив. Министрите на ДУИ, според најавите, ќе бидат дел од имплементацијата. За кој премиерот има покренато кривично за злоупотреба на 400.000 евра? Каде има покренато? Премиерот Заев, да, вели, значи, дека СЈО дало извештај дека за ниеден член на неговиот кабинет нема Тој премиер на едно телевизиско студио има кажано дека против тој вицепремиер за европски интеграции има покренато обвинение за злоупотреба на 400.000 евра кога тој бил министер за здравство. Не верувате на извештајот на СЈО дека нема истражна постапка за ниеден од функционерите на ДУИ? Само го цитирам премиерот што рекол за неговиот вицепремиер за евроинтеграција. Верувате ли на СЈО? Касами се сомнева како може СЈО во рок од 24 часа да издаде потврда за министрите од ДУИ, кога и самите посочуваа дека имаат огромен број материјали кои не успеале да ги видат. Верувате, да или не, господине Касами? Па, многу е тешко да се верува дека за 24 часа СЈО може да СЈО не работи 24 часа, работи година и повеќе. Да прегледат. Преслушале, виделе, до сега, претпоставувам, голем дел, како што велат и тие, од доказите. Дали верувате кога Катица Јанева праќа допис и вели функционерите во новата влада немаат постапка во СЈО? Тоа ќе докажат понатаму, значи, и граѓаните колку веруваат на СЈО, али со таквиот одговор, мислам дека СЈО со таквиот однос го разниши рейтингот кој го имаше пред граѓаните, особено пред Албанците. Од овој разговор новинарката синоќ изведе заклучок дека Билал Касами како претседател на БЕСА не му верува на Специјалното јавно обвинителство.